Продолжуваме сега со втората тема и последна тема за ова издание на Здраво Македонија. Магистар специјалист Бојан Богдановски е денеска во нашето студио да поразговараме за тоа кога е вистинско време родителите да побараат помош од логопед, зошто фонолошките нарушувања се честа појава кај децата, но и да дадеме одговор на уште многу прашања поврзани со оваа тема. Добро утро, добре ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов, еден голем поздрав до сите гледачи. Тема важна, како што кажа во самата најава за сите нас, за оние кои што имаат дечиња, внучиња, но и воопшто за оние кои што планираат нели да имаат, и како да познаат, да видат и да забележат дека може би има некаков проблем и кога треба да се замине на логопед. Тоа има и првото прашање. Кога е време за логопед, Бојан? Во глобала живееме во едно бурно време кога потребата од логопед и дефектолог се зголемува од ден на ден и можеме да кажеме дека најдоброто време за посетување на логопед е оној момент кога родителот е забележи дека неговото дете отстапува во однос на развојот на останатите деца, некогаш дури да нема проблем, подобро да се консултира, значи со логопед, со дефектолог, да се исклучи можноста за постоење за некое нарушување, тоа да се превенира навремено, бидејќи сите знаеме дека сите состојби кои што генерално ги покрива логопедијата и сама и дефектологијата, се доста комплексни состојби кои што зависат од самата рана диагностика, ран третман, за да има позитивен и што побрз исход. Зошто најчесто се оди на логопед? Има многу дечиња кои што, нели, кога имаат неколку години, најчесто не можат да ја кажат буквата Р, ако се согласувате со мене, но и некои други примери. Па некои родители веднаш реагираат, некои чекаат малку. Значи, зошто се оди, зашто најмногу ве бараат? Па во глобала, кој ќе се каже во народот логопед, прво на што ни текна, нели, неправилен изговор на РЛ и така натаму. Но не е само тоа. Така, не е само тоа. Затоа треба се знае, значи, во народот дека логопедот представува една струка, односно професија, која што е многу по-комплексна и за разлика од порно, кога на логопед се одело само ради Р и Л или пак поради пелтечење, денеска се оди поради многу по-комплексни состојби, како што се аутизам, развојна дисфазија, афазија, интелектуална попреченост или постаро ментална ретардација, многу други комплексни состојби, а во однос на тоа кога треба да се посети логопед во однос на овие состојби, секоја состојба значи се манифестира различно, од самото тоа зависи кога треба да се јави пациентот на преглед. Така, има родители кои што си се свесни или сакаат да одат, некои може би малку се плашат или пак не забележуваат затоа што се уште се овие теми може би табу за нив, се соочувате ли со такви проблеми, па сакате да им објасните дека не е, нели се загубено, дека доколку се реагира на време, може да се реши работата. Знаете, во глобала, сепак, од праксата, она што ни го покажува Македонија, дека логопед, дефектолог, психолог и психијатар се оние професии кои што се до некаде табу за самиот народ и дека секоја се бега од нив. И се нели... молчи, ако некој посетува некој од нив, нели не кажува или ќе каже само на најтесното семејство, за жал. Па, еве, конкретно од мојата професија, ќе тргнам дека голем број на родители, доколку нели секојдневно ги прашаме во однос на нивните деца, тие ни кажаат дека тие се одличе, дека тие се добри, хиперинтелигентни, така натаму, но од друга страна гледаме дека логопедите и дефектолозите во нашата земја не постигнуваат со работа. Тоа истото и со психијатрите, на пример, како сите се правиме силни до некаде во глобала, секој втори, трети човек веќе посетува психолог или пак психијатар, и затоа може да се каже дека самата потреба од логопед буквално ден на ден се поголема и поголема. Кога најчесто бараат, кога станува збор за дечињата, кога најчесто родителите бараат, околу колку години, 4, 5, 6, не знам, има ли некоја граница старосна? Па се зависно од проблематиката. На пример, доколку едно дете веќе не може Р или Л да ги каже, треба ти нив да ги усвои, значи до неколку 4 години по правило треба да ги кажува. До 4,5, 5,5 максимално години. Добра. Во оној момент кога родителот ја забележи дека неговото дете не ги изговара правилно, ги испушта, ги заменува со други гласи, во тој момент се јавуваат веќе на логопед, но за жал се уште постојат родители кои што сметаат дека тоа не е никаков проблем и дека тоа ќе остане за понатаму, дека не е ништо страшно, но детето тоа си го носи со себе како еден вид товар. Можеме да забележиме дека кога ќе имаат проблематичен глас, тие веднаш го заменуваат одредениот збор со друг збор. За да не ја кажат таа буква, да, што всушност не можат нели да изговорат. Во глобален тие си прават една слика како да се кријат од тој проблем. Бидејќи иако може би за родителот или за колината тоа делува дека не е проблем, сите ние самите знаеме кои несовршености ги имаме, тие во глобала е она што највеќе во глобала нели не убива и ни пречи. Затоа се треба навремено да се реши за да не настанат дополнителни психолошки потешкоти. Го споменавте и пелтечењето?
Околу тоа знам дека доколку се работи на време, познавам и јас примери кои што навистина имаат подобрување, па дури веќе да не се забележува, а порано пелтечеле многу. Како што спомнавте, значи има подобрување, но не секога се решава пелтечењето. Во глобала се смета дека голем број на деца во на возраст од 2 до 5 години ќе јават пелтечење. Можеме да забележиме, кажуваат ја сакам да ви кажам. Така. Но порано тоа се сметало во нас на нас стара логопедија, стара медицина дека тоа е физиолошко пелтечење кога ќе помине само од себе, доколку на детето му се посвети многу внимание, но сите нови научни истражувања кажуваат на тоа дека тоа се во глобала почетоците на пелтечењето. Затоа не треба се остава тоа да помине само од себе, туку веднаш да се почне со третман, бидејќи ако тоа се надмине до некои си 5 години се очекува дека ќе се изгуби за секогаш или да се јави во иднина, тоа ќе биде во мала мера. Но доколку се остави пелтечењето, значи со текот на времето самото да избледува, што во глобала не избледува, ако било која друга состојба или било која друга болест, тоа само зема поголем и поголем замав со тек на времето. Така. Што се фонолошки нарушувања, а што се артикулацијски нарушувања и кои се тие, да направиме една паралела, ако можеме, за оние кои што можеби не знаат? Така, би ги опишал понародно за да сватат гледачите. Да. Артикулацијски нарушувања се оние каде што е нарушен изговорот на гласовите во секој дневниот говор. Например, лицето на место С ќе каже С, односно со изнесување на јазикот незабите, потоа неправилен изговор на Р, најчесто или најпознато грлен изговор на Р, неправилен изговор на Л, најчесто како О и така натаму. Тоест, артикулацијски нарушувања представуваат оние нарушувања каде што се појавува испуштање на гласот, негов неправилен изговор или пак замена со друг глас, или тоа е оној неправилен изговор на гласови. Додека фонолошките нарушувања честопати се мешаат со самите артикулацијски нарушувања, тоа представи на многу по-комплексна состоја, можеме да кажеме, каде што моторната функција и јазичката репрезентација за самите гласови е нарушена. Но тоа значи дека детето аудитивно не ги перцепира добро гласовите, тоа не ги разликува, односно дискриминира, не прави добра идентификација и на крај не ги потребува правилно. Сигурно сте забележале дека има деца, например, ние ќе им кажеме симе, тие ќе ни кажат зиме, односно ги заменуваат зборовите. Дури ако им кажеме брзо, кажеме, пример, мајка, бајка, тие ќе ни кажат бајка, бајка. Тоа значи кажува дека детето не ги перцепира и не ги разликува адекватно самите гласови. Тоа се прави дополнителна потешкотија за детето да развие и артикулацијски нарушувања. Токму заради тоа, тука е и книгата «Третман за артикулацијски и фонолошки нарушувања». Што се можеме да најдеме во неа и колку може да помогне за третманот? За жал во Македонија не постои генерално доста литература што е поврзана со логопедија, особено со третманот на сите овие состојби, па затоа дојдов да идеја да се напише книга во речиси 500 страници која што пиша на пракси, веќе сите знаеме дека има и на интернет и во голем број научни списанија доста литература, но не добиваме генерално пракса. На крајот од денот праксата е многу важна за да се има позитивен исход во однос на состојбата кај самите пациенти, па се реши все она до сега што сме го работеле ние во секојдневната пракса, сме го учеле во земјава и во странство, се зароби во еден труд за да може да им служи на голем број студенти, на голем број колеги, а на крајот од денот и на голем број дечења, бидејќи сепак секој родител знае колку е тешко да се справи со едно дете кое што има потешкотија во развојот. Имам уште минутка до крај, ако не се лажам, еден совет до сите родители, иако кажавте се дека треба навремено да се реагира, но ајде малку да ги охрабриме, нели да излеземе од таа зона на табу теми во Македонија, за жал и ова е една од тие, за да можат навремено да реагираат, затоа што доколку се побара решение на време, може нели да се постигне тоа за некој работи. По-добро како една порака до нив. Па, порака може би најдобрата, може и надвор од струкава, дека најголемиот срам е да се има срам. И затоа не треба значи да чекаме, бидејќи некоја срамите се достанатите, гледајте кој што ќе каже до околината, на крај ние цел товар и терет го трпиме со тоа и ние доживуваме најголемата штета, па затоа треба да се јават да го побараат своето решение доколку имаат проблем, бидејќи треба да знаеме дека сепак е 21 век, дека постојат современи методи, можам слободно да кажам не само во центарот каде што работам јас, туку и голем број други колеги кои што сме во земјава дека придонесуваме, можеби логопедијата стварно да биде наука кај нас која што е екстремно квалитетна и дека може да се пофалиме дека на Балканот стварно логопедијата е квалитетна како наука.
Ако е така, а знам дека е така, многу ми е драго што денеска бивте гостин во студиото на Здраво Македонија. Се надевам дека помогнавме на оние гледачи кои што имаат вакви проблеми во своето семејство или кај своите блиски луѓе, па ќе можат нели да им ја пренесат оваа порака. Магистар специјалист Бојан Богдановски беше денеска дел од Здраво Македонија. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам се најдобро и ви ги честитам престојните празници. Се гледаме повторно во некоја следна прилика за други теми во студиото, нормално ние кои што се важни за нашите гледачи.